Послание до слепите водачи на Македонците. Слеп политичару, кој себеси и Македонците ги водиш во јама. Ти кој служиш на сатаната и поднебесните сили на злото. Ти кој ги продаваш и понижуваш Македонците, твојот народ. Ние не сме против никого, ни против Русите или било кој друг народ, на пример Украинците, Американците, Албанците, Болгарците, Грејците. Ние сме народ именуван и пишан во Исусовото писмо и треба да ги љубиме сите. Но ти немаш дозвола и согласност да не продаваш на сатанскиот пазар, за ти да се наполниш со пари, твоите деца да шетаат по светот, да потпишуваш сатански договори во името на Македонците. Немаш право, кој и да си, од кое племе и да си, од која галабија и да си. Така, сите потпишани договори без волјата на Македонците се сатански и ништожни, пржински, охридски, преспански, тирански, татарски, со сенатосаното европејство, каде две земји членки на тие темни сојузи не признаваат Македонија, Македонци, македонски јазик, како, на пример, Болгарците и Грејците, сетне и упреку, а вие, слепи водачи, сребролюбци, слуги на мамона за крвавите пари од дрогата, упорно како некои малоумни тврдоглави магариња или завладеани од паднатиот, не носите таму. Каде слепи водачи ве водат во јама, пишано е во Словото Исусово. Македонија му припаѓа на Исус Христос и ние велиме не за сатаната и смртта, и да за Исус, да за Исуса Христа во Македонија. И ние велиме исти права и обврски, иста љубов за сите. И за Македонците, и за Албанците, и за Грците, и за Бугарците, и за Србите, и за сите натосани европејци. Исус вели: нема повеќе ни машко, ни женско, ни Македонец, ни Арнаутин, ни Грк. Сите сме едно во Исус. Ако не знаете, еве, вистина ви велам и ве потсетувам во името Исусово, во името на семоќниот Господ Исус Христос, дека ќе одговарате за своите дела од Исусовиот суд. Таму нема бегање како од земните судови. Нема да избегаш од Исуса Христа. Засекогаш Исус, насекаде Исус, во секого Исус, во секое срце Исус. Покајте се и раскинете ги сите сатански договори веднаш, сега и овде. Можеби уште утре ќе биде предоцна. Ете, тоа е слезено за нашите слепи водачи, сребролюбци, кои му се поклонуваат на ликот на ѕверот, на сатанските пари од дрогата и ве продаваат вас, Македонци мои. Љубовта Исусова со нас, силата Исусова со нас. Мир вам до Божјо Царство Небесно. Македонија е земја на Исус Христос, именувана, пишана, создадена, возљубена во Светото Писмо Македонија, Македонците. И Исус Христос е цар на Македонците. Засекогаш Исус, од земјата до небесата. Амин.